Добар ден, почитувани гледачи, вие сте со програмата на ТВМ Телевизија и го следите најновото издание на новата Јоклама. И еден многу интересен разговор е оно што ќе имате можност во продолжение да гледате на ТВМ Телевизија, разговор посветен на земјоделието. Представникот земјоделската задруга Охридска Черешна, Ванчо Стојановски, мој гостин во Јокламата. Добар ден, добро вечер, во овие попладневни часови, како сакаат нашите гледачи, добро ми дојде во ТВМ Телевизија и во Јокламата. Како си, Ванчо? Добро, Крсте, ти благодарам за поканата. Поздрав до вашите гледачи, се надам дека ќе бидеме интересни во наредните 40 на минути. Така. Пред да започнеме со прашањата и со она што си го подготвивме како разговор во ова издание на Јокламата, земјоделците велат дека најголема радост за нив било е да гледаат како расте одредено растение кое ќе го одгледуваат. Вистина ли е тоа така? Да. Дека на тоа најмногу му се радувате, дека тоа најмногу го чекате, дури и повеќе од оние што купуваат. Да, апсолутно. Значи, видете, пред се во земјоделието ви потребна љубов према природата и навистина тоа работите со една жива материја. И интересно е. Секој ден нешто ново среќавате, гледате како нештото напредува. И ако пак ќе кажам, ја чувствувате, ја разбирате природата, верувајте ќе имате тука и успех и љубов, значи ако имате према природа. Колку е важно за нас луѓето земјоделието? Сме свесни сега или нема проблем ќе одиме во маркет и ќе си купиме или ќе си одиме на пазар и тука почнува и тука завршува нашиот интерес што ќе ставиме дома на трпеза. Меѓутоа не знам колку кој размислувал малку подлабоко за тоа, колку е важно земјоделието за една земја. Ево, сега ќе остесниме разговоров на еден муабет за регионов, овде каде што живеем. Па, Македонија во секој случај аграрна земја и треба да сме среќни поради тоа, бидејќи свесни сме што значи воопшто храната, посебно контролирано производство на храна. Обединетите нации веќе години наназад опаменуваат и веќе и така е, само две економски гранки ќе се развиваат, тоа е здравството, значи човек од време на време мора да се лечи, и производството на храна, бидејќи неминувно секој ден имаме потреба од консумирање на храна. И Македонија во таа насока, значи пак ќе кажам, значи треба да сме среќни, имаме премногу ресурси во земјоделието за 2 милиони жители, што за неколку верувајте ако рационално сите тие ресурси ги. И за наша среќа имаме убави услови, имаме се уште незагадени. Сигурно, да. Делови. Така. И значи можеме уште за неколку жители колку што има Македонија да извезуваме, али се надевам дека се тек на време сето тоа ќе пристапиме порационално, значи како да ги искористиме сите тие ресурси, како што напомнати Македонија има и то како погодни услови за производство на здрава храна, бидејќи среќа во изминатиот период, во изминатите децении Македонија сепак немаше некој интензивно земјоделие кога се уште неконтролирано се користеа минерални ѓубрива, класични минерални ѓубрива, одредени хемиски препарати. И сега тука некако полека се става ред, а и самите земјоделци полека стануваме свесни. Сето тоа малку таа почва и таа животна средина воопшто до некаде да си ја зачуваме, да не ја деградираме до бескрај, бидејќи таа ни е природата, од неа чекаме храна и за понатака. Тука само да напомнам еден факт дека, верувајте, во светот на десетици милиони хектари се неповратно уништени за обработливи површини, велат експертите, може би ќе се вратат во некаква се состојба да може повторно тука да се произведува нешто 50 некаде стотина години, и то со активности на човекот, со одредени активности да се повратат тие почви. Македонија, значи, пак ќе кажам, сепак нашите почви се се уште во добра кондиција, така да речем. И плюс Македонија има една навистина специфична клима. Пак тоа го велат експертите, за разлика воопшто целиот регион на Балканот околу. Ние немаме некои енормно ладни зими или енормно жешки леда, па немаме некои големи временски непогоди. Сето тоа велат поради географските карактеристики на Македонија со многу брда, планини и долини. И тука да напомнам, посебно покрај тие долините и тоа како можеме покрај падините, значи на планини, да се произведува здраве органска храна. Така, меѓутоа малку подоцна во емисијава ќе правиме муабет и за тоа што ни готви природата во годините кои што ни доаѓаат и колку сме ние подготвени за тоа. Наголемо на долго на широко се зборува за тие климатски промени, а нас ке не погодат. Да не се залажуваме дека ние ќе останеме овде имуни, дека тие работи ќе се многу работи ќе се менуваат и ќе бидеме и ние на удар. Меѓутоа,
Ја спомна, Ванчо, здравата храна, ептем тренд во светот многу е ангажираат, ето, ќе кажам, големите држави, државите кои што имаат и материјални ресурси и се ангажираат, се ангажираат сите можни интелектуални сите ресурси воопшто ресурси, што се на располагање. Да, на располагање за да искористат, за да извадат максимум за да добијат што е можно повеќе. Колку е важна едукацијата не само ајде во тој дел за производство на здрава так, храна, воопшто. Апсолутно, апсолутно. Воопшто да се занимаваме со земјоделие и апропо муабетот предходно што го кажа, во живееме во време кога климатските промени так, стануваат так, се поинтензивни, абсолютно. Кога треба да се менува све, кога треба да прифаќаме некои нови навики. Да. Колку е тука важна едукацијата на еден земјоделец? Посебно последниве години доста се изразени климатските промени. Тука нешто би пояснал само. Видите, воопшто, ако зборуваме за овај дел на Европа, Средоземјето, полека климата, та субсахарската од Северна Сахара полека се сели према Средоземјето, а Средоземната клима полека значи се преселуди кон Скандинавија. Тоа се долги процеси, може би стотици или илјада години, али во последниот период се малку убрзани, велат експертите на светско ниво, поради и човечкиот фактор. Така, ги загреваме океаните, а потоа тие ја диктираат климата. Да. Е, кога зборуваме, пак ќе кажам за овој дел на Балканов, малку повеќе велат експертите пак дека ќе бидат позасегнати Албанија и Македонија, бидејќи не ги чувствува во последниот период, али така, да не се плашиме дека многу, значи, бидејќи помалку ги чувствуваме. Тоа ти што го спомна со благите зими, имаше некои предупредувања дека во наредните 50 години ќе добиеме клима како Грција. Па така, да. Дури нема да имаме и воопшто зима, и кој знае дали децата и ќе се сеќаваат што е тоа снег. Така, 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 така. Е сега, ако кога зборуваме за Македонија, пак Охрид, пак експерти домашни велат, бидејќи имавме ние одредени трибини со двајца врвни експерти од Македонија, што ги третираат овие проблеми, и Охрид, Охридскиот регион ќе биде најмалку засегнат од климатските промени поради релативно високата, големата надморска висина и Охридското езеро со својата релативно голема кубатура на вода, која допринесува да нема толкави амплитуди на температурните разлики. Така. А додека за најмногу ќе бидат погодени средишните делови по Вардаријето од Македонија, верувате таму велат конкретно регионот Неготино према Валандово, за 10 до 15 години веќе неќе можат одредени градинарски производи, овај култури да се одгледуваат, дури на одредени места веќе неќе можат и лозови насади. Е сега тука имаме одредени помагала за да ги намалиме тие негативните појави од климатските промени, а верувајте, тоа се работи за микрорегион конкретно, за овоштарниците можеме да користиме мрежи не само поради заштита од град, него и со една мала градација на засенчување околу 20%, засенчување до некаде да се намали негативното влијание на УВ индексот, бидејќи УВ зраците негативно на све шиво во природата така, делува, не само на човекот. Кога, за градинарските производи, посебно ние градинарите користиме 40% мрежи за засенчување, посебно се тие битни за пластениците, а и за наотворено, кога се работи за патлиџанот, пиперката, краставицата 40%. Али зборуваме... Како прифаќа еден земјоделец кој што цел живот се занимавал, одгледувал, ето ќе кажеме домат, патлижани так, под нашки, так, и сега ќе му кажете дека тој треба да го засенчува насадот со патлижани. Така, така. Само да завршам со ова, значи зборуваме за еден микролокација каде што така, можеме да се заштитиме. Али дека конкретно кога зборував за средишниот дел на Македонија, вела дека по полека, значи ќе морат земјоделците да се спремат за нови одредени култури. Ево, во делот Источна Македонија веќе се засадуваат маслинки. Така. Во еден мал дел почна и со мандарини. Тоа ќе се некои процеси, али по полека, значи сакам да кажам, да прифаќаме некои мораме култури, да се спремаме со одредени така, култури. Еве, имавме скоро на медиумеви во Македонија прилог за овче полието на тоа. Аха. Веќе многу се намалени приносите кај житата, значи енормно сувилета, високи температури, значи експертите ќе мора да нешто да препорачат некој чарек што како да се менуваат одредени култури, така?
ова што кажав, значи еден обичниот земјоделец сега некако брзо го најде ова неволја, значи. И за жал да кажам еден добар дел од нашите земјоделци во Македонија, посебно во Охридскиот регион, бидејќи кај нас немаме некоја традиција во земјоделието, тешко прифаќаат некои новини и едукација. Mm-hmm. А мора да се свесни, значи без пратење на науката во земјоделието, како во сите сфери на живењето науката и во земјоделието отишла толку далеку, ако не ја пратиме, значи таа само ќе ни помогне да ги пребродиме овие климатски промени, значи верувајте и со пратење на науката на новите техники, технологии така. Во обработката, па нови препарати, биолошки препарати, не значи тоа само некоја си рестрикција во поглед на третманите на културите, него сите тие нови технологии нуда, значи, намалување на трошоците во земјоделието, така. А зголемување на приносите и на квалитетот. Значи, воопшто, морам, апсолутно, без користење на стручни совети, тешко да ќе одржиме чекот. Така, како, неодамна беше одржана една трибина, так. Чисто едукативна, да. Имавте и гости предавачи од странство, од Италија, да. Чинам дека беа. Да. И кога беше интересот и предпоставувам дека климатските промени беа она за што најмногу се зборуваше и се даваа некои насоки и препораки да, за земјоделците. Меѓутоа, ти спомна дека се малку поригидни земјоделци во овде. Меѓутоа, не се само климатските промени, има нови штетници, има нови болести, нови состојби на почвата, да, што да, све да, нема. Така, така. А да, во минатиот четврток, во организација на фитосанитарната управа на Република Македонија. Организиравме ние земјоделската задруга, сепак ги организиравме земјоделците кои дојдоа навистина во голем број досега таква средба со земјоделци не сме имале во нашиот регион и благодарам на земјоделците, посебно тука беа присутни одгледувачите на среша. На таа трибина беа гости предавачи од Италија, од горниот дел на Италија, од градот Чезена, од еден регион кој што е отприлика колку површина колку Република Македонија, каде што има огромни насади на овошни насади, по 70-80 илјади хектари јаболка, круши, десетина илјади хектари цреши и тие, што е многу битно на почетокот, што е многу битно за нашиот земјоделец тука, напомна како се таму земјоделците кај нив организирани во задруги, нешто слично како што ни овозможува кај на законот и покрај тоа што за наши прилика поседуваат просек 10 до 12 хектари. Сепак се мали. Многу е битно тука здружувањето покасно, значи ќе зборуваме на таа тема. И значи во основа таа трибина беше како да ги намалиме, значи негативните појави од климатските промени, како полека да се приближиме кон интегрално земјоделие кое што се практикува во Италија. Кога зборуваме за ова здрава храна, значи тој термин таму веќе интегрално земјоделие, кај нас конвенционално, веќе одиме кон еден малку повисок степен што кајде и ние ќе мора да го испочитуваме бидејќи едноставно кажано, што е тоа интегрално земјоделие? Значи примена на нови технологии во земјоделието, рестрикција во однос на третманите на културите воопшто, дали градинарски, посебно овошните кои се карактеристични, 12 месеци треба да внимавате на нив што како и кога да ги третирате. И нивните насоки беа, значи, да ги пратиме временските прилики и апсолутно само преку стручни совети. Значи, многу, многу се битни тука. Тие, навистина, се италијаниве експерти, се торнадо во Централна Италија и ме ја пустошим напред. Знаат, кога станува збор, ако ништо повеќе, за климатските промени, имаат искуство. Така, да. Навистина. Да, кај нив се доста поизразени климатските промени. И значи насоките беа во таа смисла дека мора да се организираме преку стручни совети, значи пратеки ги и временските прилики, бидејќи одредени препарати поради климатските промени, а и онако досега одредени препарати што класични ни се нудат во нашиот регион, верувајте, со одредени активни субстанци тие не се секој препарат за секој климатски услови. Така. Значи, кај нив тоа останува на фитосанитарната управа да ги прати сите тие работи, али по укажување на земјоделците дека веќе со одреден препарат не ги постигнуваат ефектите и добива, значи, повратен одговор и одредени препарати се заменуваат со други. Меѓутоа, колку од препаратите што вие, ево, конкретно во Македонија, земјоделците ги користите, се наши македонски препарати и се направени со испитувања на почвата, на климата, на потребите? Да.
Во Македонија... Или да донесиме од надвор и нема проблем. Ова е за пепелница и шибај. Така, така. Значи, Македонија се снабдува со препарати од надвор, од Европската унија, али виде тие сите што се регистрирани во Европската унија, Македонија има да право да ги увезе, али одредени надлежни институции, значи преку пратење, посебно сега на климатските промени, и одредени региони треба да дават одредени насоки и препораки дека, ете, пожелно е овие или тие такви препарати, или вирува, пак тука ќе напомнам, и ние земјоделците, значи одредени аномалии, ако видиме, значи, дека нештото така не делува доволно, одма, да го... абсолютно, одма мораме, значи, да алармираме, али видите, тука, значи, само пак ќе кажам, ако сме организирани, вака, индивидуално, кој, дали доволно го познава препаратот или го употребил во несоодветно време, значи, ако стручно ви лице ви каже во одреден период да го искористите тој препарат, ако тој тогаш недоволно делува, значи тогаш ние во наредниот период што да воопшто нема ни да делува. Значи тогаш да алармира. За здружување што го кажа, кога станува збор за здружување во задруги, со оглед на тоа што и самиот си каже, имавме голем период, една голема пауза. Така, така. Кога земјоделци сами настапува, кога ќе му спомнете на земјоделец од Македонија здружување во задруги и ќе речам повторно, исправиме ако грешам. Само околу пласманот мислат дека е здружувањето, да, и тоа. Тоа мене само заради пласманот ми е важно. Да. Меѓутоа, ето, јасно, го кажа моментот со давање совети, со носење луѓе кои што знаат. Да, да. Е, сега, за времето на бившата ни држава Југослави во социализму, значи, за другите беа државни, и сега тие колку беа функционални, да не зборуваме. Сега, значи, ние живееме во едно ново време и мора да свати земјоделецо, значи, најголем дел од проблемите со кои се среќаваме останува на нас да си ги решиме, а не секогаш да бараме од државата. Да, не сакам да кажам дека и соодветните институции добро си ја завршиле својата домашна задача, али верувајте, и тие некогаш се среќават со проблеми, бидејќи од другата страна немаат со кого да седнат. Ние не сме се уште организирани. Така. Значи, сепак, од базата треба да дојдат одредени предлози, насоки како да се решаваат проблемите, значи тоа што до институциите, ние морат организирано да настапиме. Ако ние бараме од нив индивидуално да ни ги решаваат проблемите, само ќе им усложниме и отешниме ситуацијата. Треба да се направи приоритет на проблеми, абсолютно, проблеми кои што ги засегаат сите, потоа да се направи план, И верувајте, и тие поозбилни институции ќе не сватат ако настапуваме преку организирана форма. За жал, се уште добар дел од нашите земјоделци некако очекува државата да ни обезбеди пласман. Видете, државата во тие работи не сме да ни се замеша. Тоа си наша работа. Тие си се за другите, како да кажем, како приватни фирми, секој со својот труд само влегува во задругата, не со својот имот, со својот труд, каде што ќе има многу големи бенефити. Пред се, значи, поедноставно да дојде до пазарите, бидејќи нудите апсолутно поголема количина, во секој случај постигнувате посоодветна цена и тука, како што напомна Крста, и то како се битни, значи, за другата ќе служи како еден едукативен центар, ќе организира трибини, ќе носи стручни лица и плюс една релативно поголема задруга, во секој случај ќе си вработи стручно лице. Ако е помала како нашава, така, ние можеме па и си користиме стручни совети од стручни лица со одреден надоместок, значи, бидејќи не индивидуално прашање колку сме едуцирани, пак ќе ги земеме тие во преди климатските промени, значи кои честопати нас знаат да нас бунат и реагираме не секогаш правовремено, не секогаш со соодветни препарати или со на соодветен начин. Да, ама имавте, ето, кога ми беше ти гостин во утринската, ја спомна таа јапонска мува, се среќавате со некои работи со кои што досега никогаш не се сретнали. Се од каде да знае некој од Лескоц кој што има насади на цреши, од некаде му дошла таа и од тука почнал. Па зошто да не се локализира проблемот, да се затвори, да се третира на еден насад, да кажам, со цреши, па тоа да не се расшири на целиот регион. Да, значи, по прв пат ова година не се јави тој проблем. Посебно ние неколку одгледувачи на цреши Орман и Лакочерей, во касно зрење, што не е обичај со класичната црешова мува, ни се јави одреден инсект. Беше веќе касно да реагираме, од која приметивме бушење веќе на црешите, али инсектот веќе си ја завршил својата работа. И не може, веќе е касно за реагирање, за реакција.
И некако таа приказна помалку се ширеше меѓу нашите одгледувачите на среќи, некои беа скептични, не црешовата мува. Конкретно јас реков не се работи за црешовата мува, бидејќи до некаде познава проблемите со црешата. Одредени сорти на цреши нема шанса да ги пробуши црешовата мува. Тие, значи, викат не се подложни на црвливост. Јас имам две сорти такви, нови посадени, бидејќи имат релативно дебела кора. Јас досега апсолутно не сум прскал против црвливост. Апсолутно. Значи, тие цреши се отпорни на таа црешова мува. Ова година тоа ми се случи до во касно зрејање. Пи, не знаев апсолутно зашто се работи. Али контактирајќи ние преку задругата со Институтот за земјоделие од Скопје со господинот Виктор, кој дојде овде, кај тој веднаш ни постави едно прашање, дали нешто приметивте оваа година. Мене, она ми сметна дека, значи, нешто ново. И ти испитувале, не биле сигурни за што се работи, али предпоставката дека се работи за Сузука, јапонска мува, минатата година прв пат се јавила во Шпанија, а сега италијаните ни покажа една карта, значи, како полека се шири. Нивниот дел на Италија, северен дел на Италија, Хрватска, Србија и, значи, еве стигнала и во Македонија. Да. Верувајте, нас ни направи огромни штети во одредени насади. Значи, колку е тука битна за другата овие информации да си ги споделиме и да бараме за народната сезона чаре. Така? Пред 10 години, како беше за тој молец од Костеноче го нападја. Тој дојде од Хрватска, Србија и си дојде еве го во Македонија. Е, значи, сега направи, значи, ова мушичка во помал дел на садите во тој регион каде што била стационирана, да за одгледувачот да не среќа уште некој работи да појасне, значи не мора таа да не биде секогаш тука присутна, бидејќи, кажа експертите од Италија, ако е блиску во регионот, значи била во Србија, и ако таа година има поволни услови за развој и во соседниот регион во Македонија, конкретно, ако имаме блага зима. Та може да се развие и плюс бара во летниот период релативно посвежи региони во однос на останатите, а такови охридски значи, региони. Или една јака зима, или едно топло лето и може да ја искорени. Така. Значи, пак ќе кажам, значи, колку е тука битна за другата, да знаеме, значи, веќе утврдивме. Значи, да, меѓутоа доволно една сезона да би направи штета. Дали среќа во еден мал регион. Значи, за наредната сезона, значи, апсолутно мора да се спремиме и да се конзултираме, значи, со стручни лица на повисоко. Мал регион, ќе дојди на овај регион како што дошла и готово една сезона. Огромни штети, така. И мора да се консултираме на повисоко ниво со стручни лица, значи, бидејќи тука мора да се применат препарати со многу мала каренца. Значи, се надевам дека ќе добиеме одредени информации како превентивно да реагираме да не се случи како оваа година. Ајде направиме една пауза, сега да погледнеме еден блок реклами, а потоа се враќаме во студиото и ќе се продолжиме со разговорот со Ванчо за земјоделството. Одеме почитувани гледачи со блок реклами. Ете, почитувани гледачи, ова беше блокот реклами. Ние продолжуваме понатака со рекламата и со разговорот со Ванчо Стојановски, некој член на Сдруженијето или за другата Охридска черешна од нашиот град. Зборуваме за земјоделието. Кажа Ванчо, ни објасни малку повеќе за тоа интегрално земјоделство. Меѓутоа, исто така што е многу интересно и многу би рекол актуелно моментално, органското земјоделие, хите во светов, органски производи, лепенки се редат на производите, а органско. Колку ние си имаме овде услови за таков вид на производи и колку уствари од овие што се фала дека имат органско земјоделие и тоа може да биде и лажирано и да не биде вистина. Да купувате органски производи, уствари тоа да се третирани. Така, да.
Македонија во секој случај тоа како има погодни услови за органско земјоделие и поради климатските промени, што напомнав на почетокот на емисијата, верувајте, долините на реките, падините на планините се идеални за органско производство, бидејќи тука имате релативно поголемо струјење на воздухот и тука ги имате предаторите, имате сте уште недопрени, незагадени средени шумите, планините, така? Е сега, во Македонија строго се прати органското земјоделие, значи секогаш можете да имате значи нешто каде што не се испочитувани критериумите, али навистина се строги контролите посебно ако се оди за извоз. Последниве 5-6 години нешто почна повеќе да се развива органското земјоделие во Македонија, го имаме пред се поголем дел во Источна Македонија и сега тоа се практикува релативно кај производи кои не се толку подложни на болести. Да објасниме. Органско земјоделие сега кое ето ќе земиме за компирот. Така. Не треба да има ништо употребено, никакви хербициди, пестициди или контролирано да, или така, така. Видете, да добиете сертификат за органско земјоделство, потребно е имате период на од кога ќе пријавите земјиштето поседот. Добро. Мора неколку услови да исполнувате. До вас не сме да има конвенционално производство. До нас? До таа парцела. До поседот? Не сме да има. Ако ти околу тебе народски околу кажено со шалитра ги гнојат... Не, поради третманите на, за заштита на културите, знаете, прскате преку ветра... Ето, ветра не сум го знаел. Е, така. Значи, 150 до 200 метра не треба до вашиот имот. Од поголема сообраќајница минимум да сте оддалечени 500 метра. Значи, сакам да кажам дека ова сепак бара релативно поголеми обработливи површини, овде тешко кај нас во Охридскиот район, може би некаде по селата на страна. Деберца, меѓутоа, ето сега со автопатот, така, кој ќе видиш... Да, малку треба подалеку. Треба повнате, далеку, лево-десно. И ова што постави прашање, значи, какви се третманите. И значи, само да завршам околу тоа, ако го пријавите земјиштето, ако ги исполнувате предходните услови, што ги кажав, 3 години сте во конверзија, бидејќи може би почвата би била релативно малку загадена. Ме сваќате, значи, 2 до 3 години предпостава дека треба значи да се врати во една состојба каде што ќе е чиста. Да одмори. Да, и при да се неутрализират одредени хемиски препарати, резидуи што останале во почвата. И тука не се дозволени никакви хемиски препарати за употреба. Имате одредени, да речеме, може синкамен во одредени дози, кај виновата лоза се третира со синкамен за одредени болести, значи нешто кои појаки хемикали и средства апсолутно не смеете да употребувате. Компирот го напомна во Дебрца и тоа како може да се произведува органски кромпир. Е сега тоа имаме штеточени, имаме компировата златица. Али или ќе ги чистите механички и тука да пояснам. Ама имате и картој. Против картот секако немате спас. Тоа нема. Има нешто нафта ставале. Нафта ставале, крпи со нафта, со чуда. Ке мирисат, во тој канал тој ќе се отвори други канали. Добро. Да. Значи може механички да се заштити човек од компировата златица, плюс таму веќе не е регион некој толку земјоделски развиен. А кажи ми, Венчо, не е ли тоа начин да се спасат автохтоните? Тоа органско земјоделство не е начин да се спасат и да се зачуваат автохтоните сорти? Само да завршам со вас органското, значи не смеете да употребувате минерални ѓубрива, може само органско ѓубре. Го имаме и во трговијата, имаме пелетирано ѓубре во хумус, на база на морски алги, преку листот или преку систем за наводнување, можете да користите ѓубриво од стоката, значи во регионот, али и та не смее да биде пасена во региони каде што се третира, каде што се прскаме. Одредени култури се ја храните каде што се прска, значи во планинскиот предел. Значи, тука се навистина строги регулативите, али пак за одредени култури може, има услови тоа како Македонија, добар дел од градинарските култури, имаме дел од лозови насади каде се произведува органско вино. Така да, верувајте во светот, толку е барана та органска храна и е доста скапа, а Македонија има за тоа предуслови и веќе пополека значи се шири органската храна. Така. Епа, муабедот ми беше, дали ова органско земјоделство е еден убав начин
земјоделски автохтони сорти што си се, кони што си имаме овде Цреша, па таму си имаше виновид некои лози што се стари, некои што се станати. Па тие да се зачуваат и да заживеат, бидејќи тука имате предпоставувам помала работа, ако е автохтона сортава, таа е за ова поднебје и потпорна на штетници, на климатски промени, на сите работи што може да нападнат. Ја знам дека порано па и кај на сворма немаше нешто од стари пенушки, посебно оно близко до шумата ние имавме лозије и неколку лози кажуваат дека од времето на турците уште во Орман е турско село пред стотина години, значи нашето село така се оформило Орман и баш во еден од нашите имоти кај што е кучното место доскоро имавме една лоза, ама апсолутно никогаш никакви третмани не бараше та. Никога, значи во право си одредени автохтони врсти посебно кај лозовите насади, знаат по старите, значи порано и други сорти на грозје што одгледувале без никакви третмани. Може би неке добиеме толку некое врвно вино, ама сепак пиеш вино што апсолутно не е третирано со еден комшија мој има донесено и тоа сега огромна му е лозницата, талјанка е миризлива. Италјанката викате исто била доста отпорна. Да, и не на климатските услови прилагодена апсолутно. Да, страшно интересно и многу убаво мириса. Так, вино не се правело. Так. Тоа грози утвари не знам овде. Не ни пробал некој. Но. Меѓутоа ето. Так, никаков третман не бара, ништо не ја напаѓа. Так, так. Апсолутно автохтоните земјоделски култури тоа како се соживеани со просторот и сигурно се многу потпорни на болестите. Еве за жал тука би напомнал само еден момент. При влезот на Европската унија, вие земјоделец од веќе не сме да ги употреба своите автохтони семенски материјали. Јас баш пратев тој период од кога требаше да влезе Хрватска во Европската унија. Сум живеел, сум го поминал дел од мојот живот во Хрватска и секој се интересирам што таму се случува и си имам пријатели, контактирав и тие ми кажа дека веќе не ќе можат да ги користат нивните автохтони. Семенски материјали од автохтоните врсти. Јас не верував и на вистина тоа се случи. Е, во Европската унија велат, не можете, ама не ви е семето прегледано, не е сертифицирано и нема никогаш да го сертифицират, бидејќи да сте... Мора да има некоја... Мора да сте условени од одредени семенарни да купувате. За жал, значи тоа се случи таму. Мора да има, мора да имат тие некои промени, некои легислативи тоа да се амортизира, затоа што баш на Хрватска имаат тие многу автохтони врсти од маслините што се на островите. Так, так. Станува збор за сорти што се автохтони за одреден остров. Так. И до сега една од Корчула беше или од Брач беше, не знам, сорта на маслина и маслиново масло добиват награда од таа сорта. Така. И веќе значи има веќе пополека одредени реакции во самата Европска унија за многу работи и глупости кои се случувале таму, веќе значи тоа нешто административното супер ретроактивни, на хартија изгледа ретроактивни процеси, значи вие да забраните значи нешто автохтоно понатака, еве конкретно ние овде кај си имаме патлиџан пипер во Македонија па и на цел Балкан имате толку автохтони врсти, ем се поквалитетни, повкусни и значи соживеани со природата, многу поотпорни на одредени болести. И за жал ако понатака не можете. Така од една страна ти бараат органско производство, од друга страна тоа што ти и плюс производи да го... со навистина со специфичен вкус, така? Така. Кога зборуваме за органско во земјоделие, сега ќе направиме вака, сега ќе направиме. За другите само малку да не пропуштите ништо. Не, ќе се вратам сега за органско во земјоделие, за задругарство во и дека за задругарство во и во друга работа може да помогне и за врската со угостителство. Така, така, апсолутно. Затоа што ето во насока на тоа колку едно производство органско производство на земјоделие може да стане впрочем бренд во гастрономијава и да нудите вие производи гастрономски специјалитети правени со да. Имаме многу бенефити преку органското производство. Прави заштита на животната средина, така? Така. Немате деградација, бидејќи
како што напомнува преска огромни површини во светот, значи се уништени не само како почва, како земја, него и доста предатори ги уништуваме преку неконтролирани употреби на хемиски препарати и вие ако ги уништите во одредена средина предаторите и условени сте носто да прскате. Е тука би го напомнува значи интегралното земјоделие, тука имате значи одредени препораки и насоки како преку стручни лица во одреден период да не користите инсектицид, бидејќи во тој период, во тие неколку дена, тој се репродуцира, се множи. Така. И неколку дена, да речеме, недела плюс минус 10 дена порано или покасно, да употребите одреден инсектицид, да дозволите некој инсект да се репродуцира, да се множи, којто како е корисен заради одредени штетници. Тука кај крушата, баш напомна италијаните, имаме една бувачка смртливка, ја викаме, баш еден од земјоделците се јавите кајто како има содреден штетник, тоа цанилата кај крушата што се јавува, тие му напомнаа дека тој овој инсект го има уништено. И тешко само препаратите ќе му помогнат. Тука посебно кај срешата не е битна бубамарата, таа преку лепните вошки. Ја се храни со црната вошка, бубамарата. Така. И ние во несоодветни периоди, ако третираме, можеме препорачливо е и во вечерните часови да се третира со инсектициди. Во Грција, веќе со рефлектори на тракторите само ноќе третираат. Барем во еден добар дел да избегнеме уништување на инсектите, бидејќи тие прекудено, значи тие работа така. Се хранат, сето тоа. И плюс, која се работи, бидејќи сепак преживува. Вистина ја третирали ли ова мите? Вистина е лисната вошка ја третираат со вода од коприва, со ставени лисија од коприва? Па јас порано... И делува? Порано петровките заеде. Ја знам се ги третирав така. Веќе не се сетјам точно, али еде, мислам дека ќе и погодам до некаде, барем овој препарат за нашите гледачи. Верувате, петровката кој стигне за јадење, таа е полна со вошка. Како да ја прскам сега? Мислам дека рецептот беше и успешен, беше мене. Кило коприва на 3 литри вода после 2 дена. Одстојано. Да не стои повеќе, значи кога ќе почне да ферментира копривава, ќе ги изгорите лисијата. Да. Значи копривата и то како една интересна билка, спорано до пред некоја година имав и градинарско производство пластеничко, сега само со треши се бавам, многу користев копривата. Значи ова ќе го врзиме сега со органското производство. Копривата, значи за прихрана, значи како органско ѓубриво, преку листот имаме повеќе рецепти. Преку листот, преку кореновиот систем, посебен рецепт, не само што ја прихранувате преку кореновиот систем и то како делотворно делува, него поради мирисот кој се јавува како ферментирана коприва, инсектите веќе не се присутни околу кореновиот систем, па исто така и кртот. Да. Значи одредени инсекти и то како може да направат штети на кореновиот систем, потоа како биолошко оружје може да ја користите. Да, сигурно, да. И бидејќи има в пластеничко производство што е еден релативно затворен простор, доста произведував патлиџани и садев босилок, али малку погусто на 5-6 корења, еден корен босилок, а и босилокот после можете да го продавате. И апсолутно немав, верувате, не знаев никако се вика препаратот за гасеница. Не знаев. Не би било потребно. Затоа што одредени, воопшто, сите инсекти се збунуваат. Ако имате внатре, можете да користите мајчина душицка, мента, значи што има карактеристичен мирис, инсектите се збунуваат и не виреат, не влегуваат во такви простори, посебно кога се работи за таа белокрилката, пеперутката, белата. Во некои лета знае да биде со голема концентрација, големи напади, имате многу појава гасеница на пиперот, на патличанот, јас не знам како се вика препаратот. А пожелно босилокот да се закачите и на вратата на пенчерата. Што има етерични масла, значи така лаванди, па не биле, да, си знаеле старите си старите садели. Не за џабе во мавчиот саделе розмарини, саделе таму да има розмарин долу, таму да има лаванда, таму колку си биле паметни тие. И плюс во посебно кога се работи за градинарското производство има култури како добри и како лоши соседи. Така. Препорака само што овие во пластениците земјоделците градинари што одгледуваат подлежат препорака и целер. Да сад тука целер. Го искористуваат просторот, целерот е на толку благородна култура и доходовна, во цела зима можете да го продавате, и плюс се поднесуваат пожелно е бар на пола метро похорен целер. Така. И за самиот крај од муабетов, накратко, Ванчо, само да ни кажеш за тоа колку е битно
колко е битна соработката, не само соработката помеѓу ето земјоделската задруга ваша, па и друга земјоделска задруга помеѓу земјоделците заедно, со екологистиве, па и со еколошки здруженија од земји во соседство, бидејќи ние може да не делат граници, ама може да сме од дел од истиот екосистем. Сигурно, апсолутно. Па јас и онака сум веќе доаен во екологијата четврт век, 25 години, конкретно Грашница, кога ја формиравме 91 година, Енхалон Струга и уште 6-7 еколошки друштва во државата. Ние бевме фактички основачите на движењето на екологистите во Република Македонија, а нашето друштво Грашница беше и прва невладена организација во регионот. И ние, па дел од Грашница, од членовите, сме и производители на здрава храна. Так. И многу е битна споната заштита на животната средина и земјоделие, бидејќи ако не внимаваме, досегаш веќе што зборувавме, добар дел од предаторите ќе уништиме, добар дел од почвата, значи ако користиме неадекватна употреба и прекумерна на минерални ѓубрива, ќе изгуби плодноста почвата и својот имунитет. И веројте, ние земјоделци, посебно и за друга со Грашница, веќе имаме работиме на трибини со земјоделците заедно и тоа како е битна споната. И моја препорака до екологистите воопшто во регионот малку повеќе да се свртат кон земјоделието, кон проблемите во земјоделието. А тука е битна, значи воопшто и организираното земјоделие, значи нешто би напомнал на крајов, значи сепак ете една новина во нашиот регион е земјоделската задруга Охридска черешна и прва задруга сме во Македонија како што е третира черешната. Бенефитите преку организираното земјоделие се огромни. Едноставно не можеме да ги осетиме ако не действуваме во организирана форма, имаме многу бенефити тука. А посебно кога се работи за црешата. Јас добар дел од земјоделците ги разбирам што досега се плашеа дали да ги прошират своите насади на цреши или тие што има намера да засадат цреши, бидејќи ако не настапите организирано со црешата, нема шанса да имате проширување, бидејќи многу е битна организираната берба, да му кажете на земјоделец кога, во кој период, кој ден да ја собере, не да чека на откупен пункт. Ние сме должни однапред да го обезбедиме пласманот на црешата и наше е должно само да ги одгледаме како што треба и навремено да ги собереме, значи однапред мора да не бидат пласирани. Так. Апсолутно. И сега за жал за другава се уште значи нема свој владелник, мора да користиме од други, али некако ќе ги решаваме проблемите. Во таа насока нешто би напомнал, мора во соработка со... Та, каква е соработката со институциите? Так, конкретно на локално ниво ќе си земеме. Так. Мора да имаме потесна соработка, поблиска соработка со локалната самоуправа, бидејќи тука ЕЛЕР, локален економски развој, и то како во Охридскиот регион, може би не е голем, или то како лежат големи ресурси кога се работи за черешната, ние секој што го велиме дека лежиме на еден мал златен рудник. Значи, ние битна тука соработката и со централната власт. Ние се сочуваме со проблемот. Има одредени најави дека, не најави, него на вистина секогаш има одредени грантови дали од владата и плюс од европските фондови. За жал од Македонија секогаш дел од тие грантови се враќаат назад, конкретно ни се нудат и за друга ва, преку го западниот плански регион во насока за изградба на ладеник. Али се сочуваме со проблемот немање на локација. Па една препорака до владата, конкретно Министерството за земјоделие, сите тие слободни простори што се во селата, зборувам сега за Македонија, мора некако да се типизираат наменски, да се остават за земјоделските задруги. Мора да има обществено неизградено земјиште некаде? Да, апсолутно. Имаме и во нашиот регион. И сега ние имавме насредба со локалната власт, па ќе имаме и со централната власт. Насочивме и то не на и то како погодна локација во село Долно Лакочери. Секако тука не и седиштето на задругата. Значи, да не излезат во пресред, дали ќе се даде под концесија. Значи, и насока, значи, мора да размислува на тоа владата. Такви одредени локации мора да се типизира, да се чуват наменски за задруги, а не да се дават на слободен тендер. Така. Так. Мене ми останува ти се заблагодарам за учеството во Јокламава. Успех на приватен, на професионален план и ќе се видиме во некоја наредна прилика. Благодарам на поканата. Ние, почитувани гледачи, си продолжуваме понадака. Вие ќе си останете, ќе си гледате тоа, јас ќе ви речам довидување и ќе се видиме во некоја наредна прилика.